Неслучајно посетата на Западен Балкан на Урсула фон дер Лајен почнува од Македонија. Председателката на Европската комисија доаѓа со јасна намера која значи нов притисок за отворање на уставот и внесување на бугарското малцинство. Поранишниот амбасадор Ристо Николски за Алфа вели дека клучниот проблем на Македонија не е дали и кога ќе ги отпочне преговорите со Унијата, туку самата преговарачка рамка која не присилува да се откажеме од македонскиот идентитет и дека тој постоел од 1945 година. Не може се каже дека доаѓа заради европските интеграции на Македонија, бидејќи таа доаѓа со многу јасна задача да не присили да капитулираме во врска со промената на уставот. Во дипломатијата, кога некој политичар висок оди на турнеја на земјата која прва ја посетува и прави на некој начин чест. И затоа Македонија воопшто не е случајно избрана, бидејќи таа има мисија со која треба да не присили нас на работи кои се апсолутно неприфатливи. Категорично тврдам дека со оваа преговарачка рамка Македонија нема никогаш да влезе во Унијата. Поранишниот амбасадор вели дека главна тема на македонските власти во преговорите со фон дер Лајен мора да биде како да се дојде до нова преговарачка рамка. Тоа е неприфатливо за Унијата, уште помалку за Вашингтон кој ги држи конците, и единствен начин Македонија да го отвори својот пат према Брисел е да се откаже договорот за непријателство со Бугарија и особено двата катастрофални протоколи и на тој начин да почне нова процедура за наше приближување до Брисел. Според екс-амбасадорот Јован Донев, фон дер Лајен доаѓа и за да ги најави извештаите на Европската комисија за напредокот на земите кандидати за членство во Европската унија, чие објавување е предвидено за 8 ноември. Од друга страна вели дека со самото тоа што председателката на Европската комисија нема да има средба со опозицијскиот лидер, става до знаење дека и во Брисел се јасни ставовите на ВМРО ДПМН за уставните измени. Тие знаат што нема средба со лидерот на опозицијата, тоа е јасно дека тие знаат дека ги знаат позициите на опозиција, знаат состојбата, така да нема. Да, она ќе зборува сигурно на пресконференција, ако има пресконференција, сигурно ќе зборува за да не се испушти моментот, нели, да се донесат уставните измени и така натака. Во пресрет на 4-дневната посета на Западен Балкан на фон дер Лајен, лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски очекува Европската комисија да излезе со позиција за безусловен старт на преговори за земјава, како што било пракса за сите земји членки досега. Фон дер Лајен од Скопје ќе отпатува за Приштина, а потоа ќе ги посети Подгорица, Белград и Сараево. Посетата, како што е најавено, ќе искористи да разговара за билатералната соработка со регионалните лидери и за подетално да им го представи планот за раст на Европската унија за Западен Балкан.